Група Оскар најавуваат подготовка на нов албум како и видеопроект. Тие се уште се под големи импресии од минатогодишната австралиска турнеја. Се уште се под големи впечатоци од нивната минатогодишна турнеја во далечната Австралија, при што не ја исклучуваат можноста за повторна таква турнеја. Членовите од битолската група Оскар при гостувањето во им продукција раскажаа со силни импресии за тоа како поминаа на оваа нивна прва турнеја, која беше во трајање од околу 40 дена. Многу задоволни и од менаджерите и сите таму што не пречекаа, начело со друштвото Јане Сандански од Мелбурн, претседателот Ромео, неговиот стрико, што ти? Бујк. Дедо. Дедо? Се налути, да. Дедо. Душко. И сите останати од друштвото Јане Сандански. Прекрасни дружења, прекрасни концерти, прекрасни луѓе, многу нови познанства и така да во целокупно е прекрасно дружење во Австралија со машинците. Вкупно околу 40 дена, 42 точно мислам. Бевме во сите поголеми градови, значи што каже, јате како домаќини беа Јане Сандански од Мелбурн, меѓутоа бевме во исто така во Сиднеј, во Перт, во Лонгок, Нјукасел. Ги поминавме, да речем, с поголемите градови, во сите имавме концерт. Дружење феноменално, прекрасно. Се надеваме и на понатамошна саработка, дека мислиме до година здраве Боже, дека ќе се видиме повторно. Минатата година, група Оскар за прв пат беше на австралиска турнеја, кои беа заедно во придружба со фолкерот Орте Стефковски и Сузи Анджелковиќ. Таму добро поминавме, државме десетина концерти. Еден беше како фестивал, значи на 9 концерти, еден фестивал учествувавме. Тој беше на македонска традиционална храна, вино и музика. Значи беше многу добро дружење со македонците. Задоволни, значи, од турнејата се вкупно задоволни. Ве препознава? Дека по некоја година пак ќе се случи со работка и... Во моментов, групата Оскар подготвува проект со стари македонски песни, а паралелно работи на снимање на нови песни за нивниот втор албум.